Тоа што со своите 5,45 метри должина и 2,12 широчина е меѓу најголемите возила на пазарот, не го спречи Џип да подготви продолжена верзија на Вагонир. Сега масивниот теренец, поставен на шасија од пикап, е за цели 30 сантиметри подолг, кои најмногу се искористени за багажникот. Така, осумте патници сега со себе може да понесат цели 1,25 кубни метри товар и тројно повеќе доколку патуваат само двајца. Џип Вагонија и неговото луксузно издание Гранд Вагониер сепак поголемо внимание привлекуваат со парот нови твин турбо мотори со шест цилиндри во линија. Под ознаката Hurricane, тие се развиени да ги заменат доста популарните, но застарени осумцилиндрични Хеми агрегати. Стелантис има планови да ги употребува во повеќе брендови широм светот, а во оваа прва нивна апликација од своите 3 литри извлекуваат по 420, односно 510 коњски сили. Купувачите можат да бираат дали тие ќе се пренесуваат само на задните или на сите четири тркала, и во двата случаи преку осумстепена автоматика. Продажбата на новите модели ќе започне наесен по цени кои се очекуваат да бидат за 15% повисоки од стандардните изведби.